Државните институции и јавните функционери бавно го следат чекорот со дигитализацијата и користењето на социјалните мрежи како алатка за давање отчет пред граѓаните. Најактивни се министрите, пратениците, градоначалниците, но главен проблем е што наместо за давање отчет пред јавноста, овие платформи најчесто ги користат за лични интереси. Во најголем број на случаи се само тука кога сакаат да порачаат нешто, да се пофалат нешто што сработиле или пак да го нападнат политичкиот опонент. Меѓутоа, основата на социјалните медиуми е двонасочна комуникација, интеракција. Основата е да бидете присутни и е многу важно правило за сите политичари, сите јавни функционери. Мора да изградат отчетност и двонасочна комуникација со медиумите, традиционалните медиуми, меѓутоа мора и современо да бидат присутни и да одговараат на прашања кои што медиумите или граѓаните ги постават преку социјалните мрежи. Според анализата на Институтот за добро управување и евроатлантски перспективи, функционерите најчесто се на Facebook, мал број на Instagram, а најмалку користене Твитерот. Најмногу назадуваат општините, па дури 23 од нив не може да ги најдете на ниту една социјална мрежа. Имаат само веб страници кои најчесто не се интерактивни, ниту ажурирани. Тоа е нешто кое што мора да се промени, мора да се влезе во кодот на јавните функционери. Отчетност и транспарентноста во вистинска смисла на зборот. Не говориме само кога сакате да се пофалите, не говориме само кога сакате нешто да порачате, туку буквално обврска секојдневно да кажувате што е она што сте го сработили, како ги трошите парите на граѓаните. Сепак, дури и оние кои се активни, не се многу толерантни на јавното мислење. Па истражувачите потенцираат дека неретко се случува, штом се најдат на мета на критика, функционерите да ги избришат своите профили.